Александар Пандов од Провладиното граѓанско движење за одбрана на Македонија се закани дека народот ќе влезе во судовите ако судиите не судат праведно. Над 1000 граѓани, како и десетина градоначалници од ВМРО-ДПМНЕ, денеска во организација на граѓанското движење за одбрана на Македонија излегоа на протест пред основниот суд Скопје 1 за како што велат да го охрабрат судот да суди според закон, а не според политички нарачки. Пандов рече дека судовите станале како Казабланка и од истрански представници им вршат притисок на судиите да судат против представници на влада. А сега, како представници на тоа, ги однесеме декларација за која што им даваме поддршка на судиите. И сакаме да им порачаме одлука, дека овој пат ќе влеземе само неколку луѓе, кој што ќе ја достава таа декларација. Треба да им биде јасно дека во ито време, многу пати повеќе од овие луѓе сега што сме собрани, ќе дојдеме и нема само неколку луѓе да влеземе во судот, туку сите луѓе ќе ги поканеме и да влеземе во судот, исто пошто овој наш македонски суд, да ни објаснат зошто под притисок и зошто носат некои одлуки, зошто прават подетакво равенство на криминалци докажани и на луѓе кои што ништо, ама баш ништо во животот немаат криминално направено. Актерот Тони Михајловски рече дека не треба да постојат двојни аршини. Ние сме сите за слободно судство и дојдовме овдека да ја дадеме поддршката на судиите и да им порачаме да не се плашат од никого. Никој не смее да ги притиска. Представниците на ГДОМ рекоа дека специјалното јавно обвинителство е неуставна институција која работи по политички нарачки. Судот предходно му одреди домашен притвор на битолскиот градоначалник Владимир Талески, кој е осомничен во случајот транспортер на специјалното јавно обвинителство.